За 10 дена истекува рокот. Граѓаните мора да поднесат годишна даночна пријава, апелираат од Управата за јавни приходи. Управата за јавни приходи ја користи оваа можност да ги повика граѓаните да направат увид преку нашиот систем ЕПДД на генерираните годишни даночни пријави. Тој рок истекува до крајот на месецот, каде што граѓаните имаат можност да направат увид во генерираната годишна даночна пријава и доколку се согласуваат со неа, може да ја потврдат, а доколку сметаат дека се потребни корекции, до крајот, до истекот на тој рок, можат да направат корекција на податоците. Што по истекот на законскиот рок? Управата ќе направи службена потврда на годишните даночни пријави и понатаму постапките си продолжуваат онака како што налагаат и законските обврски. Кај обврзниците во чија годишна даночна пријава се појавува обврска за доплата на данок, по истекот на рокот за потврдување и коригирање, ќе се генерира налог за доплата со фолио број и истиот ќе биде содржан на третата страница во печатењето на даночната пријава. Обврзниците пак во чија годишна даночна пријава се појавува повеќе платен данок, имаат можност во самата пријава да искажат барање за враќање на данокот. За оние кои оствариле приход во земјава или странство, а не се регистрирани во УJP, порачуваат. Граѓаните треба да знаат дека секој приход кој го остваруваат треба да биде евидентиран во нашите системи и ја користиме оваа можност да ги повикаме граѓаните, сите оние кои што не се регистрирани во нашиот систем, да направат регистрација и уредно да ги пријавуваат навремено согласно законските обврски за секој данок, да ги пријавуваат обврските кои што се случуваат. Значи, секој приход кој го остваруваат граѓаните треба да биде пријавен во државата.